Типската полиција поднесе кривична пријава до основното јавно обвинителство во овој град против 41-годишниот МА од Кочани, собственик и управител на ДПТУ БМФ до Зрновци, потоа против други 77 лица на возраст од 35 до 84 години, како и против 5 физички лица поради постоење основано сомнение дека сториле продолжено кривично дело. За фалсификување или уништување деловни книги кривично заработило осомничениот МА и правното лице, чиј што собственик е, а останатите 77 физички и 4 правни лица секој засебно сториле по едно кривично дело, фалсификување или уништување деловни книги, информираат од МВР. Имено, според документарните сознанија од истрагата, МА во периодот од средината на јуни до крајот на август минатата година, како собственик и управител на БМФ Зрновци, во чие име на оваа фирма во повеќе наврати во потврдите на откупената или преработената оризова арпа, внесувал невистините податоци кои ги заверувал со свој подпис и печат. Пријавениот во потврдите внесувал количина за откупена оризова арпа, поголема од стварно откупената количина која е констатирана од приемниците. Таквите потврди ги издавал на коминтентите, со што овозможил истите да аплицираат за поголем износ за субвенции од износ кој реално би го добиле. Со потврдите кои били издадени од страна на БМФ до Зрновци 77 физички и 4 правни лица со намера да се стекнат со противправна имотна корист, иако знаеле дека се со невистините содржина, ги искористиле истите при поднесување на барање за директни плакања субвенции од програмата за финансиска подршка во земјоделството за 2013 година во Агенцијата за финансиска подршка и рурален развој при Министерството за земјоделие, шумарство